Националната установа Центар за култура Бели мугри во сабота на 20 мај со почеток во 20 часот во Националната установа Центар за култура Бели мугри ќе биде изведена македонско-српската хит комедија Обвинителка. Оваа единствена изведба во Кочани на оваа прекрасна театарска представа и сите заинтересирани ќе може да ја проследат единствено само во овој термин. Сабота, почеток 20 часот. Продажбата на билетите е во тек, а граѓаните може да ги набават утре од 8 до 20 часот, на 19 мај од 8 до 20 часот и во сабота на 20 мај од 14 часот па се до почеток на представата. Во македонско-српската комедија Обвинителка играат Лидија Вукичевиќ, Магдалена Ризова Черних и Сашо Ристовски. Автор на представата е Огнен Неделковски во режија на Сашо Ристовски. Оваа комедија, според искуствата во останатите општини, ги полни салите ширум Македонија, а се подготвуваат изведби во Србија и во дијаспората. Обвинителка ја третира денешната состојба во општеството, одговара на низа прашања: како е да си обвинителка, како е да си вработен во обвинителство, како се бараат начини за спас од обвинение, љубов, ризик и бегство. Низ многу комични ситуации публиката ќе ужива во брилјантната актерска енергија и ќе се насмее до солзи. Представата е базирана на соработка на уметници од Македонија и Србија, а интересот за оваа хит комедија е огромен во целиот регион.